Нема струја на електричниот стол е насловено најновото театарско остварување на Велешкиот театар. За предизвикот 90 минути да се игра со покриени очи и заврзани раце и нозе, вечерва во Трилинг зборувам со актерот кој деново испишува нова театарска историја. Добро вечер за Васил Зафирчев и добро дојдовте во Трилинг. Благодарам за поканата, добро вечер и поздрав до вас и вашите гледачи. Зафирчев, Македонија периодов сведочи за едно театарско остварување кое што остава без див. Станува збор за мултимедијален проект кој што е спој на сценска игра и на визуелни моменти кои што ги прикажуваат нели емоциите на актерите кои што играат во представата. Ги средивте впечатоците? Како се будите? Со кое чувство се будите овие денови? Па јас немам чувство дека процесот ми заврши. За нас актерите е секогаш тоа тажен момент, нели, кога завршува процесот на една представа и почнува нејзиниот изведбен дел. Меѓутоа театарот пак е убав затоа што нуди можност да продолжите со истражување на ликот и во текот на изведбите. Практично сега се запознаваме со публиката преку представата и со она што публиката го доживува, го чувствува, го толкува и ни го пренесува како впечаток од представата. Уште сме под силни впечатоци. Премиерата беше во саботата, во вторникот ја игравме првата реприза. Полни ни беа салоните, на едната и на другата. За наше големо изненадување доживеавме на вистина еден френетичен аплауз кој ретко се случува на премиера, околу 15 минути траеше со неколку бисови, што само говори дека ја постигнавме целта. И дека оваа македонска произведба на дебитантскиот текст на големиот бугарски автор Александар Секулов е навистина значајно драмско дело, не само за бугарскиот, туку воопшто и за европскиот театар. Режијата е на Дејан Пројковски. Вие соработувавте со Пројковски и на театарското остварување Инферно. И кога сите помисливме дека тоа е кулминацијата во вашата актерска игра и перформанс, Пројковски ве стави на еден малку поголем актерски тест, да, и нели тест на вашата актерска издржливост. Што значи да се подготвите за улога во која, како што спомена во најавата, 90 минути сте со покриени очи, рацете ви се заврзани и нозете исто така во текот на играта, а публиката е сведок на сите важни фацијални експрезии? Така, морам да признам дека јас и Дејан, иако сме генерација, јас го знам уште од времето на студиите, нели? Јас по актерски игра овде, а тој по режија во Бугарија. Ние практично си во овие 23-4 години се чекавме еден со друг како соработници, актери, режисери, ако сме имале професионални соработки од друг тип. Јас режира во МНТ, додека тој беше директор, игра во МНТ во неколку проекти. Меѓутоа, првпат со Инферно се сретнавме како актер-режисер. И навистина, ние исто така мислевме дека Инферно е нешто што ни ги одбележува кариерите на сите кои бевме вклучени во проектот, но овој текст излезе сосема случајно при наша средба со Секулов, кој ми каже дека има еден негов прв дебитански текст, нели, кој што смета дека би бил интересен како предизвик актерски за мене. Јас го прочитав веднаш текстот, неверојатно ме освои, станува збор за црна комедија со неверојатен психолошки профил на двата лика, интересно напишани, едниот без име, но со богата биографија, другиот со име, но без биографија, со отворени биографски одредници кои публиката може индивидуално да ги толкува. Предизвикот беше голем, затоа што прво улогата подразбира огромно количество на драмски текст кој треба да се совлада. Станува збор за психолошки профилиран лик со многу длабоки психолошки промени. Но она што за мене беше голем предизвик е токму околноста во која тој лик се наоѓа, практично е постојано со врзани очи, како што е впрочем и секоја процедура на екзекуција со електричен стол. Потребна беше некоја психолошка подготовка за овој како момент? Како не, ние многу истражувавме за тој чин кој е навистина трогателен, потресен и така натаму. Не секој тоа може да го гледа. Но таа околност ми даде можност да истражувам што практично се случува со актерот на кој публиката не може да му ги види очите. А очите се главното оружје на актерот. Тоа е огледалото во кое публиката ги забележува сите внатрешни промени на ликот.
И тоа ми даде можност да истражувам многу повеќе во сегментот на лицевата, на телесната експресија, наспроти, како контрапункт на овој, на ова огромно количество на драмски текст, кој не само што треба да се совлада, туку треба и да се изговори и да е покриено со соодветна емоционална состојба. Наработевме многу со колегата Исидор Јовановски, кој што го толкува ликот на Леонард, односно на екзекуторот. Работевме првенствено многу на текстот, го совладавме што се вели во мал прст, за потоа да пристапиме кон оно што практично ќе биде режискиот прочит, кој е многу автентичен, затоа што е постдрамски по својот формат и оперира практично со границата на сценското и филмското. Односно, што значи филмската постапка на крупен план и на детал во рамките на едно театарско дејство, кое иако е концепирано согласно драмскиот текст како дуодрама, во нашата изведба тоа не е само дуодрама, затоа што има уште многу други луѓе кои работат на изведбата, на представата, тука првенствено мислам на Сашко Костов како автор на музиката и изведувач на музиката во живо, и секако мислам на Филип Коруновски и Борча Конзуров, кои што го работеа видеото и анимацијата и камерите во живо на Данчо Стевков и Александра Костов. Зафирчев, ја живееме постојано таа борба помеѓу екзекуторот и жртвата и во секој дневниот живот? Колку чини слободата како да денес? Не, како да не? Мислам дека текстот е, иако напишан пред повеќе од 20 години, поставен е веќе во еднаш во Бугарија, еднаш во Чикаго, значи ова е трета постановка македонската. Сметам дека е исклучително актуелен. Не во контекст на процедурата на екзекуција, ние не се занимаваме со тоа, иако тоа е околност, туку повеќе со апокалиптичниот момент во кој се наоѓаат овие двајца протагонисти главни. Актуелен е во однос на тоа колку ние како човештво почнавме животот да го доживуваме како процедура. Колку ние како човештво лесно осудуваме, етикетираме, стигматизираме, пресудуваме, духовно убиваме. Така што погледнато од аспектот на мојот лик, да, со оглед на неговата биографија, заради која што и практично осуден на електрична столица, тој практично извршил убиство на учителката на собствената керка, која што не превзела ништо додека неговата керкичка се задушила од бисквита. Значи, ни се случува изминатиот период и нас такви ситуации, нели, со девојчето во Битолската болница и така натаму. Тоа се исклучително големи трагедии, големи неправди. Но каде е тука системот, каде е тука законот и каде е тука процедурата? Така што таа граница помеѓу джелатот или екзекуторот и осудениот е многу тенка. И тоа во представата многу се изменува. Представата почнува како екзекутор и осуден на смрт, но завршува со самообратно, завршува со смрт на екзекуторот. Колку чини слободата денеска? Чини многу. Чини еден миг животен. И токму тоа ми се чини дека е најуниверзалната, најсилната порака на представата да не врати на тие мали ситни моменти кои го чинат животот убав, вреден за живеење. Тоа е секогаш моментот сега и овде. Секогаш кога ќе избегаме во размислата кон минатото или кон иднината, ние практично ја пропуштаме сегашност. Така што од позицијата на мојот лик ставен во позиција на чекање на собствената смрт, тоа веројатно изгледа многу страшно. И на крајот и тој завршува со мртвото тело на екзекуторот на своите раце, сосема сам, нели? Не знаејќи што апокалипсата надвор направила, дали има некој преживеан или може би е последниот преживеан човек што останал на светот. Многу силна порака, длабоко психолошки, длабоко филозофска, да не протресе, да не освести, да не сврти кон главната порака, тоа е дека животот не сме и не може да биде процедура. Туку е миг кој треба да се живее секогаш однови, секогаш сега и овде. Неколку пати во текот на разговорот го споменавте бугарскиот писател Александар Секулов. Кој е всушност Секулов и како течеше целата соработка? Александар, за жал, не успеа да стигне на нашата премиерна изведба, затоа што и самиот имаше премиера во својот матичен театар, но бевме постојано во комуникација во текот на репетициите и подготовките на представата. Мене ми се чини дека тој до крај не е свесен што ние на крајот направивме од неговиот текст. Тој е свесен за вредноста на текстот, нели? За провокацијата актерска што ја нудат овие две
две улоги, меѓутоа ми се чини дека ќе биде пријатно изненаден од конечното сценско решение, каде ние го однесовме и како ние го надградивме, ја надградивме практично неговата драмска приказна. И како ја доближивме до современиот гледач преку сите оние нели постдрамски алатки кои му се достапни на театарот и со кои практично истражуваме различни медиуми во рамките на театарското дејство. Зафирчев, доста важни театарски остварувања бележи Велишкиот театар. По идентична линија некако води и програмата на или репертуарот на Битолскиот театар. Се чувствува ли некаква демонополизација на всушност театарската скопска заедница? Па не сум сигурен дека е тоа може така да се дефинира, но оно што мене ми е драго е што нашиот театар, конкретно секогаш, програмската и репертуарната политика зависи од главниот човек кој што го менаджира театарот. Кој секогаш го именува и избира државата, никогаш не е како вработени. Тој предлага програма, има тело како уметнички совет во кој јас членувам, во кој разговараме за идните проекти. Нели? Оно што мене ми е драго е што од Инферно практично се ориентираме кон истражувачките форми на театарот, односно кон своевидни нови естетики кои се обидуваме да ги доближиме на публиката со цел да го подигнеме незиниот хоризонт и на емоционално и на естетско доживување и да ѝ понудиме нешто што е своевиден тренд и тек во развојот на европскиот и светскиот театар. Во таа насока, покрај овие две представи се и сите представи кои што ќе бидат дел од и беа дел од минатата и ќе бидат дел од годинешната програма. Во моментов се работи на уште една голема постановка на драмскиот текст Лепа Ангелина од Благовир Истески Платнар во режија на Љупче Георгиевски од Битола. Премиерата ќе биде некаде на почетокот на мај. А потоа не очекува уште една голема лабораторија, овој пат со украинскиот режисер Андреј Жолтак, кој ќе работи представа на тема Едвард II, меѓутоа се разбира, со негова авторска адаптација и драматизација. Така што очекувам дека ќе продолжиме да истражуваме, но од друга страна ќе ме радува и многу доколку можеме со овие проекти да отпатуваме на повеќе фестивали, гостувања, затоа што на крајот на денот ми се чини дека најголемата смисла на театарот е токму во таа размена на естетските содржини со различни публики, нели, со различни драмски уметници, нивното доживување и толкување на тоа. Ми се чини дека тоа е вистинскиот репер за тоа каде сме ние како театар, како македонски театар. Иако длабоко во себе сум убеден дека театарот секогаш има концентрична, локална моќ. Тој пред се треба да е насочен кон локалната публика, нели? За која и ги наменува собствените програмски содржини. Но убава е таа размена на уметници, убава е таа размена на искуства и енергија. Вие сте повеќе од 25 години практично во театарот. Си уште стоите на ставот споделен пред неколку години дека театарот е место каде што може да се илустрира се што не трпи реалноста, реалниот живот? Да, како да не. Апсолутно. Апсолутно. Тие основни парадигми на кои почива мојата потреба да се занимавам со актерската професија се апсолутно непроменети. Се менуваат околностите, се менуваат луѓето, се менуваат соработниците и секој од нив со себе носи нови, свежи идеи и енергии кои покриваат некои поинакви процеси внатре во мене. И ако сум актер кој никогаш не се повикувал на улоги посакувани, на представи, наслови посакувани, секогаш главна провокација ми биле пред се темите, начинот на кој таа тема се третира, значи автентичната уметничка постапка, третман, и се разбира режисерите и нивните концепти, затоа што на крајот на денот секогаш режисерот е оној кој не води до посакуваната цел и кој практично и може да ни отвори некои сосема неоткриени пространства внатре во нас, од кои може да излезат многу интересни проби.
Зафирчев, уметниците денеска се малку поприлично гласни во оној момент, особено во делот на мешање на политиката со уметноста. Во минатото имаше некакви обиди за ваше политичко етикетирање. Меѓутоа, како успеавте во текот на вашата театарска кариера да се справите со моментот да не заталкате никаде ни стие политички лавиринти? Затоа што политиката никогаш не ме интересирала како активно членување. Јас секогаш сум поддржувал личности и проекти кои нуделе нешто автентично, нешто добро, реформско, нешто што нудело своевидни можности за развој. Од аспектот на политичкиот живот во Македонија, мене ми исклучително жал што изминативе 30 години, колку што имаме собствена држава, прилично многу драгоцено време пропуштивме во празно, очекувајќи дека секогаш некој друг и од надвор ќе ги направи посакуваните промени. За жал не сфативме дека промената треба да бидеме ние самите. Секој од нас имал можности професионални и лични да замине од оваа држава, да работи. Имаме ли капацитети да ја покренеме таа промена? Како немаме? Меѓутоа, не може тие луѓе да дојдат до израз од преамбициозни, а сомнително способни луѓе. Токму заради нивната партиска, политичка позиција, нели, кој што им ја нудат политиките, па така, и доаѓаат на челни позиции од кои мислат дека нешто раководат, а сушност, повеќето од нив се луѓе кои практично ништо не променили ни во собствените животи и кариери, а камоли да се грижат за цела една фел или да се грижат за цел еден сектор, како што е културата, исклучително комплициран, затоа што културата секогаш ќе биде во зависна позиција од државната политика и финансирање. Инаку не би била култура, нели? Тоа ќе стане нешто друго, кој ќе има пазарен предзнак. Културата мора да се субвенционира и мора да се насочува. Мора да постојат стратегии каде сакаме и како сакаме да се развиваме како културен модел, иако да не говорам дека ние изминативе 30 години имаме апсолутно соцреалистички модел на финансирање на културата, односно државата одвојува многу средства, мал дел од тоа ги враќаат очекуваните ефекти и посекувани цели. Тоа е нешто со кое сите ние, како културни работници, треба да се занимаваме. Но најважното е да се посветиме на она што најдобро умееме да го правиме. Така што обидите за моје евентуално политичко етикетирање секогаш се произлегувале од тој црно-бел формат, нели? Секогаш овде ултимативно ќе сакаат да те стрпаат во некаков табор. А за волја на вистината е секогаш ставовите кои сум ги изнесувал во јавноста, кои го сатирале општествено-политичкото живење кај нас, секогаш биле од позиција на уметник интелектуалец, никогаш од позиција на партиски член. Мене тоа ниту ме интересирало, ниту пак ме интересира воопшто. И како ја задржувате енергијата овие денови во кои некако како да бележиме период во кој сите живееме со последни резерви? Таков е периодот сега, веројатно тоа се должи на ретроградниот Плутон, или кој после 248 години се враќа на сцена. Ова е време за мирување, за тихување, за обсервација, за наблюдување. Интересно време. Време во кое се откриваат многу вистини, време во кое се конфирмираат многу лаги, кои до сега не биле продавани како вистини, во кои откриваме вистински лица на луѓе кои ги познаваме, со кои сме делеле живот, професија. Така што мислам дека е време на обсервација, кога човек треба да просто да наблюдува, без да носи заклучоци, без да осудува, да пресудува, едноставно да ги прифаќа работите такви какви што се. А енергија, да, енергија ќе ни недостига, тоа превенствено се должи и на пролета, но јас очекувам дека со добра организација, со добар ментален фокус може да се постигне се што сме си зацртале како своевидна цел. Какво е значењето на големиот празник Великден за вас и за вашето семејство? Секогаш момент за навраќање кон семејството, кон фамилијата. Нешто што се ужива и се споделува со најблиските. Од секогаш, од дете, така сум го доживувал и Великден и Божик. Разликата е само што тогаш почесто одевме кај бабите, нели? Сега бидејќи бабите веќе ги нема, ќе го искористам да ги посетам моите родители, мојата фамилија во Велес.
малку да се одморам после интензивниот работен период и да соберам малку енергија за она што ме очекува. Не очекуваат уште неполни 2-3 месеци интензивен репертуар и се разбира. За еден месец и веројатно отпочнување на подготовка на нова представа. Зафирче, ви благодарам што бевте денеска дел од Трилинг. Ви благодарам и вам за пријатниот и инспиративниот разговор и се надавам ќе имам уште многу убави поводи за едни средби.